Куманова е веднаш зад Скопје според бројот на вработување на невработени лица. Статистика регистрира пат на невработеноста во цела земја, споредено со 2006-та. Во првиот квартал од 2016-та, речиси, задвојно е намалена невработеноста во поголемите општини. Во Скопје, од над 86.000 невработени лица, за 10 години невработеноста се намалила на нешто над 44.000 невработени лица. Во Битола и Струмица, бројот на невработени од околу 20.000 паднал на речиси 11.000 лица без работа. Во Тетово и Куманово, од околу 30.000 невработени во 2006-та годинава, нивниот број изнесува во просек од околу 15.000 невработени лица. Проектите кои што ги реализираме, странските инвеститори кои што ги привлекуваме, капиталните инвестиции кои што ги правиме, ги распоредуваме во сите региони на нашата држава, на тој начин давајќи шанси и можности за обезбедување на нови работни места за целокупното население. Податоците покажуваат дека имаме намалување на невработеноста во сите македонски градови и села, што навистина е добар податок, а самиот факт дека во мандатот на владата невработеноста е намалена од 38% на 24,5% е најдобар доказ дека нашите политики и пристапот кој што го применуваме даваат квалитетни резултати. Статистика веќе пресмета историски најниско ниво на невработеност од 24,5% во првото тромесечие од годинава или 31.000 лица споредено со истиот период лани. Според Ѓоргиев, владата и во иднина со своите политики ке го намалува бројот на лица без работа со креирање на нови работни места во домашните и странските компании низ земјата. Се очекува во идниот период поголем број на компании да стартуваат со ново производство, што ќе значи потреба од нови вработувања.